Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, континуирано ги решава проблемите на граѓаните, го враќа достоинството и гради фер и праведно општество. Владата ги усвои измените на Законот за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизацијата на претпријатијата со доминантна сопственост на државата. Со предложените измени, уште 1100 стечајци ќе добијат можност да остварат месечен надоместок во износ од 9242 денари, односно 34% од просечната месечна нето плата исплатена по работник во претходната година. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од 2017 година во неколку наврати обезбеди финансиски надомест за невработените лица чиј што работен однос престанал поради стечај, ликвидација и технолошки вишок, односно на стечајците. Со новите измени, бројот на лицата кои ќе добиваат материјален надоместок до вработување или до пензионирање ќе се зголеми на речиси 13.000. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, која ги игнорираше и злоупотребуваше проблемите на стечајците, ние ги решаваме нивните проблеми. Исправаме долгогодишна неправда нанесена кон наши сограѓани кои не по своја вина останале без работа и без месечни примања. Продолжуваме посветено да креираме и да реализираме мерки и политики со кои обезбедуваме повеќе пари кај граѓаните и достоинствени услови за живот на сите граѓани. Ви благодарам.